Британската премиерка Тереза Меј најави избори во Велика Британија кои ќе се одржат на 8 јуни. Причината за овие вонредни избори е фактот што повеќе британски партии се противат на плановите на владата за Брегзит. Според неа на земјата ѝ е потребна сигурност, стабилност и единство, што, како што рече, во моментов го нема. Свиркачите не се многу популарни во земјите на Западен Балкан, а Македонија е на дното од листата, покажа истражување спроведено во седум земји врз 7000 испитаници, поддржано од Регионалниот совет за соработка. Според ова истражување, прво од ваков вид, само нешто над половина од граѓаните ги поддржуваат укажувачите. Алев Корун од набљудувачката мисија на Советот на Европа за Радио ОРФ изјави дека постои сомневање дека на референдумот во Турција имало манипулација со 2,5 милиони гласачки ливчиња. Законот исклучиво дозволува официјални коверти за гласање, но највисоките авторитети одлучија, иако противзаконски, да ги примат и ковертите без официјален печат, изјави тој. Ердоган рече дека Турција ќе ги игнорира сите оценки на меѓународните посматрачи.